Националниот совет за извоз заедно со другите форми на поддршка на извозот, во следниот период треба да се фокусира на следните приоритети. Директна буџетска поддршка за извозот преку конкретни мерки, со фокус на саемски настапи и маркетинг. Комората иницира анализа на средствата на институциите, вклучувајќи го Министерството за земјоделство, за утврдување на нивната искористеност и ефекти, како и предлага ревизија на методологиите за поддршка. Намалување на царинските стапки за приоритетни суровини и репроматеријали до ниво усогласено со ЕУ, со цел поддршка на технолошки напредно и извозно ориентирано производство. Дигитализација на царинските процедури и намалување на времето на чекање на граничните премини, со цел намалување на трошоците на домашните производи. Намалување на нетарифните бариери преку нивна идентификација и отстранување, меѓусебно признавање на сертификати и лабораториски анализи, усогласување на техничките стандарди и зголемување на транспарентноста на инспекциските и административните процедури. Следење и анализа на меѓународната регулатива во ЕУ, САД и други пазари, со цел на времено информирање и прилагодување на извозниците. Иницирање на нови билатерални договори за слободна трговија преку надлежните министерства со стратешки пазари за македонските извозници. Јавно-приватно партнерство за извозна стратегија преку заедничка стратегија помеѓу државата и бизнис заедницата, со активна улога на Стопанската комора преку Клубот на извозници и Националниот совет за извоз.